Вие бевте присутни на денешната седница и мислам дека имавте можност да слушнете дека во решението на првостепениот суд нема јасни причини, дека дури е одлучувано на еден бирократски начин, она што е кажано од јавниот обвинител само е пренесено во одлуката и на тие околности укажавме на Кривичниот совет на овој суд. Јас очекувам дека ќе има разбирање Кривичниот совет на апелациониот суд, затоа што станува збор за нарушена здравствена состојба на обвинетиот и тоа е причината поради која што тој често патувал. Значи, да заклучиме во овој дел, нема никакви оправдани причини да се одземи патна исправа и да се одреди друга мерка на претпазливост, за да се постигне една цел. Не постои опасност од бегство и тоа го аргументиравме. А, ви благодарам. Да, извинете, додека сте тука и за случајот Пешевски. Дали сте вие адвокати на Пешевски? Не. Бидејќи пак Има адвокат. За колку време треба да Ја мислам дека